60-ина натпреварувачи во категориите цицибани, јуниори, јуниорки, младенци, младенки и ветерани беа дел од овогодинешниот Осоговски велеслалом. Годинава велеслаломот се одржа во исклучително тешки услови. Снег имаше на почетокот на трките, имаше врнежи од дожд, сега снег, стазата е заледена, многу натпреварувачи, добри и лоши, без разлика колку добро скијат, поради лошата стаза не успеа да стигнат до цел. Сепак, ова не беше причина на натпреварувачите да не уживаат во снегот и убавините на Пониква. Овој велеслалом мислам дека беше одличен. Сепак најважно беше да имаме дружба, соработка и да си поминеме убаво. Сите дадовме од себе сѐ што можеме. Јас настапив со број 57 во категорија на ветерани прв пат. И мислам дека стазата не беше лоша. Треба да биде ова традиција и мислам дека има голем капацитет да се одржува ова традиционално секоја година. Задоволни од овогодинешниот велеслалом беа и организаторите. Натпреварот беше најдобар до сега организиран. Сѐ помина беспрекорно. Значи, ние не очекувавме некој да се повреди или било што. Значи, такмичењето е најуспешно. Манифестацијата Осоговски велеслалом се возобнови во 2013 година, по 26-годишен прекин. Покровител општина Кочани, а организатори се познатите кочански влюбеници во зимските спортови, со поддршка на локалните угостители и спонзори.